Спасен од премрзнување, како што го нарекуваат, шумскиот човек, 61-годишниот бездомник Тошо Лазаров, кој повеќе од 10 години живее во лимена барака над градот кај Струмина чешма, вчера е спасен, не само од ниските температури, туку и опасноста да биде нападнат од дивите животни. По дојава на сосед од околните викенд куќи, волонтери на Црвениот крст, социјалните служби и лекарите од приватната здравствена установа Самарџиски ја започнале акцијата за негово спасување. Траела речиси 5 часа, но успеале жив да го извлечат оттаму и да го донесат во градот. Бил премрзнат и гладен, а последен пат соседот му дал леб пред една седмица. Го најдовме лицето, го вративме назад, го вративме во градот, во брзата помош, во клиничка болница Штип и потоа го згриживме во интернатот во Браќа Миладиновци. Во каква состојба беше кога го затекнавте? Истиот се жалеше дека е многу ладно и дека неколку дена бил без храна. Ќе има ли понатамошна постапка за негово згрижување? Знаеме дека не е користен на социјална парична помош. Па, понатаму згрижување нема да имаме, затоа што стапивме во контакти со неговото семејство, истото ќе се погрижи за него. Приказната за шумскиот човек овој пат има среќен крај. Сега за него ќе се грижи семејството во Скопје. Инаку лани тој беше згрижен во манастирскиот комплекс Света Недела, доби кров над глава, облека и храна, но таму не издржа долго. За кусо време тој повторно се врати да живее кај Струмина чешма.